Дидонит Плачковица на вчерашното тешко и незгодно гостување против Локомотива забележа висока победа од 1-3. Во меч каде домашниот тим очајно се обидуваше да дојде барем до бот во трката за тешкиот обстанок во втората лига. Тренерот на Дидонит Плачковица, Иван Варадиновски, за телевизија Ебнет, вели дека како што се договорили така и одиграле, а тоа вродило со плод. Додава дека заслугите и честитките одат за играчите, за победата која ја посакувале од првиот момент. Од првиот момент покажавме дека ја посакуваме победата. Одигравме така како што се договоревме и на крај тоа вроди со плод. Нормално заслугите и честитките одат за играчите, рече Варадиновски за телевизија Ебнет. Детонет Плачковица сега е на петото место на табелата со 44 бодови, 6 помалку од четврто пласираниот Пелистер. Во следното коло родовиши на домашен терен ќе ја пречекат Каменица Саса, екипа која очено се бори за директен и сигурен обстанок.